Од 15 март стартуваше вакцинацијата на говедата против јазлеста кожа. Во Кочани вакцините се пристигнати и се очекува да бидат опфатени околу 1400 грла заедно со општината Зрновци. Вакцините се бесплатни и задолжителни. Пред започнување на вакцинацијата, ветериналните друштва во координација со Агенцијата за храна и ветеринарство изготвуваат неделен план за вакцинација. Задолжителна е за сите животни од видот на говеда. Возраста не ни играе никаква улога, полот исто така, значи сите животни кои што се наоѓаат на одгледувалиштето, уредно се впишани во ветеринарниот информациски систем, ќе бидат вакцинирани на лице место. Значи, нус појави од вакцинацијата нема, значи, да кажеме на самите сточари дека нема да има никаков проблем од вакцинацијата, значи нема да има аборти, нема да има пад на млечноста. Вакцината е, значи, безопасна и релативно сигурна сега за сега. Затоа што и од годините претходно кога се има извршувано вакцинацијата, немаме дојава на несакани ефекти од самата вакцинација. Болеста јазлеста кожа кај говедата беше најизразена во 2016 година, кога голем број грла беа заболени и уништени, а од тогаш и започна вакцинирањето на говедата против оваа болест. Минатата година, токму поради вакцинирањето, болеста ја немаше, па ветеринарните амбуланти така очекуваат и оваа година. Од почетокот, значи, на вакцинацијата се смета дека со истата, со вакцинацијата се стремиме да направиме и здрав имунитет кај животните, значи стабилен титар на антитела против болеста. 2017 ние имавме инцидентен случај на едно грло поствакцинално, кое што беше нештетно отстрането. Меѓутоа, претпоставувам, во моментот, значи, ЈХВ имаше допис за зимање на мостри за испитување на титарот на антитела против болеста и претпоставувам дека до крајот на циклусот на вакцинација, дека сите животни ќе создадат стабилен имунитет за да не се појавува болеста во наредните години. Дали секоја година ќе се врши вакцинација, ќе биде доправа истакнато, согласно годишните наредби што излегуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство, додаде Атанасов.